Во рамки на посетата на единиците на Армијата на Република Македонија во касарната Алексо Демниевски Бауман во Велес, претседателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов, заедно со началникот на Генералштабот на Армијата на Република Македонија, генерал подполковник Методија Величковски, и амбасадорот на Соединетите Американски Држави, господинот Џес Бейли, свечено го отворија Центарот за симулации во Командата за обука и доктрини. Новиот центар за симулации во Командата за обука и доктрини, донација од Америка во вредност од 1,4 милиони долари, предвидува поддршка на обуката на командите и единиците на Армијата на Република Македонија преку планирање, организација, координација и менаџирање на спроведување на командно-штабни вежби до ниво на бригада. Јас сум повеќе од убеден дека во наредниот период инвестицијата која е вложена овде ќе вроди со плод, тоест Армијата на Република Македонија уште еднашка ќе покаже дека е достоинствен и вреден партнер за идно зачленување во НАТО. Станува збор за паметна инвестиција, која што ќе подигне подготвеноста на офицерите и можноста да изведуваат операции и во реални услови на еден начин. Претседателот Иванов ги обиколи сместувачките и капацитетите за обука на Командата за обука и доктрини, при што ги посети војниците кои се наоѓаат на доброволно служење на воениот рок во Велешката касарна и беше запознаен со условите за нивниот престој и работа. Македонскиот претседател воедно ги посети и слушателите на тековниот курс за први подофицери. Командата за обука и доктрини ја презентираше воено-стручната литература, која е изработена како дел од активностите за одбележувањето на 25 години од формирањето на Армијата на Република Македонија. На крајот од посетата, претседателот Иванов, генералот Величковски и амбасадорот Бейли, придружувани од генералите во Армијата на Република Македонија, командантот на Командата за обука и доктрини, имаа заеднички ручек со граѓаните на Република Македонија, кои доброволно го отслужуваат тримесечниот воен рок, по кое завршување ќе можат да конкурираат за стапување во служба во професионалниот состав на Армијата на Република Македонија.